Фирмата Бојта Инк од Скопје, која минатата година беше избрана на тендерската постапка, го реализира редовното обележување на хоризонталната сигнализација на улиците во Кочани и во дел од населените места во општината. Договорот што со неа го склучи локалната самоуправа беше со вредност од 611.000 денари, а истиот е со важност до крајот на идниот месец. Како една од обврските на скопската фирма беше два пати годишно да го реализира обележувањето на пешачките премини и другата хоризонтална сигнализација. За да се задоволат условите во тендерската постапка, односно да не се попречува одвивањето на сообраќајот по улиците во градот, обележувањето се врши во текот на вечерните часови. Во договорот беше предвидена и таква можност, или пак изведувачот да го врши обележувањето на една иста локација во текот на два дена, при што првиот ден да се обележува едната половина од пешачкиот премин, а вториот ден другата половина. Според техничката спецификација, од изведувачот се бара да ги обележува пешачките премини на улиците во градското подрачје, како и соодветните линии и обележувања на известувањата за свртување пред крстосниците, но и такси и автобуските постојки. Со склучениот договор минатата година беше предвидено да се набави материјал со кој ќе се покријат околу 4500 метри квадратни сообраќајна површина во бела и жолта боја. Обележувањето на хоризонталната сигнализација во Кочани вообичаено се прави два пати во годината, по завршувањето и пред почетокот на новата учебна година. Во изминатиот период имаше доста забелешки за квалитетот на извршената работа, поради што во тендерската документација општината побара гаранции од давателот на услугата дека работата ќе се реализира според договорените стандарди.